Факултетът за образовни науки се включи во реализација на активностите по повод манифестацијата 70 години образование на наставници на македонски јазик во Штип. Ние, како Факултет за образовни науки и дел од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во својата биографија ги носиме традициите, достигнувањата научни и стручни од учителската школа. Денеска наши професори, професор доктор Снежана Мирашчиева, професор доктор Емилија Петрова Ѓоргиева, професор доктор Снежана Јованова Митковска, ќе учествуваат во стручниот дел од прославата и ќе зборуваат и дебатираат на тема образование на учителот и воспитувачот денес. Ко мислам дека ние на овие простори го надминавме тој статус, се качевме заедно скалило повеќе, со оглед на тоа што не само што се следи традицијата за образование на наставници во тој домен, туку и се унапредува самиот процес на образование на наставници, зашто денес ќе стане збор во панел дискусиите кои што се планирани во попладневните часови. Со оглед на тоа што Факултетот за образовни науки, а поранешен педагошки факултет, е наследник на учителското образование, поточно образованието за учители, корените се многу одамна, но ние не застануваме тука, туку продолжуваме понатаму во секој сегмент, следејќи ги европските трендови и тенденции, но следејќи ги потребите на образовните системи околу нас и кај нас.